Во недела 1 септември од 10 до 15:30 часот ќе има прекин во снабдувањето со вода во Горна Чаршија во Тетово од левата страна на реката Пена. Од јавното комунално предпријатие Тетово информираат дека прекинот ќе биде заради поправка на дефект на мрежата во системот за водоснабдување во овој дел од градот. Од ИКПа Тетово овие денови апелираат до граѓаните да внимаваат како ја трошат водата. Издашноста на изворите од Чара се повеќе се намалува. Проблемот со водоснабдувањето дополнително се усложнува и поради многобројните дефекти на целокупната водоводна мрежа. Ова лето забележани се повеќе од 200 дефекти за 2 месеци. Надлежните велат дека водоводниот систем во Тетово е стар повеќе од половина век и му е потребна реконструкција.